Во моментов имаме една состојба на неприфатливост. Имаме Бадентер, кој важи за сите, освен за Македонците. Вие не можете да одлучувате за албански етнички прашања кои ги задираат албанската култура и етнос, без да се согласат мнозинство Албанци. Но за Македонците може. Може Бујар Османи да си дозволи да напише формулација за македонски јазик, без да не праша мнозинството Македонци етнички, и за нашиот мајчин јазик да испрати формулација во Европска Унија, со која апсолутно не се согласуваме, која е апсолутна навреда за нас етничките Македонци. Со граѓанскиот устав ние нудиме надградба на Бадентеровото мнозинство. Ќе важи за сите, вклучително и за Македонците. Рамноправност на сите граѓани. За да се напише една формулација за македонскиот јазик, тоа мора да пројде низ парламент, низ Бадентерова комисија, да се согласат со тоа мнозинство етнички Македонци и тоа може да пројде како такво. Без тоа не може. Не сметаме дека треба да продолжиме да се развива државата со етнички тарлам. Не сметаме дека треба да има Бугари во устав. Треба да си биде државата на македонските граѓани и се затвара прашањето.